МВР ќе го забрза процесот на издавање на лични документи. Ова е одговорот кој Телевизија Стар го доби од Министерството, откако граѓани преку нашата телевизија реагираа на бавната постапка за добивање на лични карти и други документи кои се во надлежност на МВР. Постапката за набавка и испорака на постојни видови на образци за лични документи и набавка и испорака на нови видови на образци за лични документи со имплементирање на измените предвидени во Законот за употреба на јазиците и уставните измени е завршена. Согласно спроведената постапка, склучена е рамковната спогодба за испорака на образци за лични документи. Конкретно за испораката на лични карти, прва испорака е во понеделник на 21 2020, а потоа следуваат континуирани испораки од сите образци на лични документи. Од овие причини во периодов издавањето на лични документи се одвива со забавено темпо, но согласно Законот за лични карти и подзаконските прописи и по секое поднесено барање се постапува согласно законот. Информираат од МВР.